25 семейства од социјално загрозените категории од Демир Хисар и 18 од Ресен конечно ќе го решат своето стамбено прашање. Премиерот Никола Груевски, кој денеска беше во посета на Демир Хисарскиот и Преспанскиот регион, свечено ги пушти во употреба социјалните згради во Демир Хисар и Ресен. Груевски истакна дека принципите на хуманост и социјална правда се меѓу основните начала на политиката на владата, а социјалните станови се дел од заложбите на владата за подеднакава грижа и еднаков социјален развој на сите делови во држава. Социјалните станови се изградени во рамките на проектот на владата за изградба на 2500 станови за различни социјални категории. Освен оваа зграда во Демир Хисар, досега за социјални категории на граѓани, изградивме вакви згради и во Скопје, во Кичево, во Македонска Каменица, во Охрид, во Кочани, во Кавадарци, во Крива Паланка, во Штип, во Битола, во Берово и Ресе. Во фаза на градба се две згради во Прилеп и во Македонски Брод, а наскоро ќе отпочна со изградба уште два објекти и тоа во Кочани и во Гостивар. Сите тие се дел од големиот проект за изградба на 2500 социјални станови, станови за млади брачни парови, станови за лица со ниски примања, станови за деца без родители, како и станови за комерцијална продажба. Таквата наша подршка и интензивна градба на станови ќе продолжи и во наредниот период. Последниот стан во Демир Хисар бил изграден пред цели 30 години. Последен пат кога во Демир Хисар е изграден стан е далечната 1985 година, кога изградена една од двете стамбени згради кај здравствениот дом. Еве ја првата зграда со 25 нови станови изградена од оваа влада после цели 30 години. Социјалната зграда во Ресен има 18 станови, а во непосредна близина беше пуштено во употреба и модерно тениско игралиште. Со двата проекти значително се унапредуваат условите за живот во Ресен, рече градоначалникот Ѓоко Стрезовски. Свечениот чин на ставањето во употреба и на зградата за домување на лица со низок социјален статус, како и посетата на изградбата на новата современа 500 метарска плажа во Стење, се уште еден голем доказ за континуираните заложби на владата на Република Македонија преку функционални проекти да го подобри квалитетот на животот на сите граѓани во нашата Преспа. Социјалните станови ќе бидат електронски распределени до крајот на август или средината на септември.